За најголемиот христијански празник Божик, празникот на семејството и милосрдието, околу десетина бездомници сместени во манастирот Света Недела во Штип и годинава не се сами, заборавени и гладни. На нив повторно се сети штипскиот градоначалник Илчо Захариев, кој организира Бадникова трпеза. Традицијата на заедничка Бадникова вечера со луѓето кои се сместени овде почна минатата година и тоа се покажа како добра идеја, зашто за еден од најголемите христијански празници овие луѓе ја почувствуваат топлината на човечката хуманост и добрина. Ова им ги стопли срцата и душите на луѓето кои судбината ги довела на тешко животно искушение. Мислам како цела фамилија да се и моите деца сите и јас таму. Не се осеќаше како бездомник, него како да сме една фамилија. Многу убаво си поминаме. И фала му од срце на градоначалникот. Инаку, во конаците на манастирот Света Недела се сместени десетина луѓе од Штип кои немаат покрив над глава. Греењето, водата и струјата се на товар на општината, а кој колку може, помага и со храна.